Продолжуваме секако понатаму со останатите информации. Реков дека имаме навистина интересни гости и теми за кои што верувам дека секако ќе го задржиме вашето внимание. Покрај останатите теми кои што секојдневно ги обработуваме, секако даваме значи и на образованието. Оваа недела, при крајот на оваа недела се уписите секако на Државниот универзитет Свети Кирил и Методи, а денеска конкретно ќе зборуваме за еден доста просперитетен, можам да кажам, факултет во Македонија, односно за новитетите кои што тој оваа година ги нуди. Станува збор за новитети на Факултетот за електротехника и информацијски технологии или познат помеѓу младите како ФЕЙЦ. Денеска со мене во студиото е доцент доктор Валентин Раковиќ. Добар ден и добро дојдовте. Добар ден и добро ве најдов. Навистина убава тема, морам да кажам, и убава е кога студентите и оние средношколци кога треба да се запишуваат на факултетот, ете да им се образложи всушност за како факултет станува збор и секако да им се каже што е она ново што се нуди таму. Има новитети оваа година. Да, секако, ФЕЙЦ. Значи секогаш мислам дека добро за средношколците да им се појасни што и како се случува по универзитетите, бидејќи мислам дека најголем проблем кој што ги еве сите сме биле средношколци знаеме е она да го одбереме правиот пат во живот. И мислам дека она главната раскрсница која ги чека во животот на идните дипломци се всушност е ова изборот за на кој факултети како се запишат. Значи, Факултетот за електротехника и информацијски технологии оваа година се одлучи за целосна ревитализација, би рекол, на програмата во склоп со светските трендови, не само европските, туку и светските трендови и начинот на каде се движи всушност технологијата. Бидејќи станува збор за еден технички инженерски факултет, не можеме да оставиме едноставни истите програми повеќе време да каскаат во место, така што моравме да се одлучиме за една, би рекол, поиновативна ревитализација на студиските програми. Така, технологијата иде напред како и да е во светот, да, секако. Затоа секако и студиите кои што треба да бидат во тренд. Она што зборевме пред малку е дека навистина овој факултет е во согласно со сите светски трендови. И она што се случува, барем овој факултет во Македонија. Токму може да се така. Пофали со тоа. Токму така, мислам дека ние како факултет може слободно се пофалиме дека на различни аспекти ги следиме светските трендови, тргнувајќи можеби од она што е едукација, секогаш сме во чекор со времето од она што е најтренди, значи начинот на кој што се предава, она што се предава и така натаму, па се до можеби оние академски сфери како што се наука, технологија, истражување и така натаму. Така, рековме дека навистина на овој факултет треба да се запишат студенти кои што имаат потенцијал да го студираат тоа. Да, токму така. Мислам дека кои се основните работи кои што треба да ги познаваат средношколците со цел да студираат на ФЕЙЦ? Не би рекол дека треба да имате некој огромен бекграунд во позадина што треба да го поседувате за се запишете на електро, но пред се може би генерално една желба за истражување, на желба за резонирање и пред се може би афинитети кон оние што се природни науки, како што се математиката, физиката, програмирањето, односно софтверските јазици и така натаму. Така, да. Рековме дека честопати се запишуваат, кога разговаравме пред малку пред почетокот на овој разговор, зборувавме дека навистина се запишуваат деца кои што сметаат дека ете, таму се изучуваат компјутерите, па тоа ќе биде ето, да. Може би поедноставно, затоа што навистина иднината е там. Па да. Кој е вашиот совет до оние средношколци кои што би сакале да се запишат, ето, од таа причина збору? Генерално, да, има доста студенти, значи, кои што се запишуваат на електро, бидејќи ФЕЙЦ како факултет е еден од може би, редките факултети во државата кои што нуди едукација во однос на софтверски дел, на софтверските јазици, програмските јазици, но исто така и IT делот. Оваа година, всушност, имаме и нова студиска програма на Институтот за телекомуникации, односно студиската програма телекомуникации информациско инженерство. Всушност во тој дел информациско инженерство направивме еден чекор или обид да се доближиме до пазарот на трудот, односно до онај дел кој што за претпоставувам помладите генерации е познат како IT, односно делот кој што е поврзан со веб програмирање, со јава програмирање и така натаму сите оние програмски јазици. Така, значи тоа ќе се изучува конкретно на ФЕЙЦ, да, или? Да, тоа се конкретно аспекти кои што ќе се изучуваат на ФЕЙЦ и на оваа нова студиска програма на смерот телекомуникација и информацијско инженерство. Така. Има доста стипендисти кои што заминуваат во странство, да. А доаѓаат од факултетот за електротехника. Да, тоа е така. Мислам, нескромно може да кажам дека имаме една, затоа реков, и солидна студиска програма која што е во чекор со светските трендови заради добрата едукација. Нашите студенти лесно го продолжуваат своето образование на странски универзитети, низ Европа, но и низ светот, би рекол, Америка исто така.
така, каде што добиваат стипендии, значи се стипендисти на различни универзитети поради доброто би рекол познавање бекграундот кој што го имаат и секако би рекол солидната работа во текот на нивните додипломски студии. Така, кои се оние работи и бенефити кои што ќе ги добиат студентите по завршувањето на овој факултет? Затоа што секогаш, знаете како е кај нас, секогаш се гледа да се запише на факултет кој што ќе има во иднина некаков просперитет, так, и дека ќе може полесно да се секако најде работа. Па мислам дека може слободно се каже дека се уште до ден денеска, не постои, има една би рекол поговорка, односно не постои електроинженер кој што е невработен. И навистина е така. Голем дел од студентите веќе во текот на своите студии во последна година добиваат понуди за работа. Поголемиот дел од студентите се вработуваат и веднаш после завршување на студиите, а дел од студентите и се одлучуваат, како што рековме, да го продолжат своето образование на магистерски и докторски студии, дали кај нас на универзитет или на некои од странските универзитети, кај што ова често се случува, нели, со помогнати со некоја стипендија. Така. Рековме дека кон крајот на оваа работна недела се уписите на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Секако тоа значи на ФЕИТ. Може да ми кажете нешто по-конкретно во однос на уписите? Дали може би постои се уште оној приемен испит кој што некогаш го полагавме? Така, не. Значи, да, во наше време, рекол, или, условно кажам, по старите генерации, полагавме приемни испити на факултет. Сега нема приемни испити. Доколку имат, значи, уписите се на 18 и 19 на конкретно е ова недела, четврток и петок, може ги изгрешив датумите, но исто така во среда има така наречен инфоден или отворен ден на факултетот, каде што ги повикувам сите заинтересирани идни студенти да дојдат и да се информираат по однос на начинот на упишување, евентуално некои прашања околу студиските програми и така натаму. Така. Што конкретно е, да рековте дека може да се информираат во среда сите оние кои што сакаат да се запишат на овој факултет? Кои се најчестите прашања кои што можеби досега сте ги добивале од студентите, од идните студенти? Па вака, еден дел би ги поделил во две групи. Еден дел од студентите прашуваат, односно се уште заинтересирани за кои смери, како би одбрали, што би студирале. И мислам дека кога се уште не сте запознаени добро со технологијата, се уште ви е некако како ни змагла кога гледате на различни смерови. Имавме ние неколку отворени денови со цел да им ги искристализираме овие прашања на студентите, каде што ги носиме по различните лаборатории и институти за да се види всушност на што и како се работи и се изучува. Тоа е значи една група во која што всушност прашуваат што и како би учеле, на пример според нивните афинитети дали им одговара еден или друг смер, а вториот дел од прашањата се можеби повеќе прагматични, би рекол, или повеќе технички од начинот на тоа колку бодови треба да имам за да влезам во државна квота, дали можам директно се запишам на овој смер и така натаму. Така. Рековте дека сте имале отворени денови, добро е сега што навистина на Универзитетот Свети Кирил и Методи се организираат вакви отворени денови, можат идните студенти да се повеќе информираат за студиските програми, што не беше случај во наше време, и поради таа причина и многу студенти имаше кои што може би залутале на факултет, кои што може би сметале дека е за нив, па подоцна се уверили дека тоа не е така. Овие отворени денови на вистина допринесуваат за факултетот и за тоа колку студенти ќе се запишат? Да, секако. Тргнувајќи по себе, мислам дека многу е битно за еден средношколец да му се појасни она што се студира, што се стекнува како знаење и како квалитет во текот на студиите и после тоа, односно што значи една диплома електроинженер. И мислам дека не знам колку години уназад ги имаме овие традиционално, би рекол, отворени денови, и секако мислам дека наоѓаме на се поголем одзив од средношколците и како и на отворените денови, но исто така и после приуписите. Така. Колку годишно, колку студенти примате во генерација? Па генерацијски колко мислам дека според квотите, значи квотите се движат, мислам дека најголемата квота на еден од смеровите 80 студенти, останатите се по 60. Значи вкупно мислам има доволно простор за сите студенти да се запишат, но ние генерално на годишно ниво запишуваме помеѓу 300 и 350 до 400 нови студенти. Така. Колку смерови се на ФЕИТ? Може ли да ми кажете нешто повеќе за тоа, за ете да се информираат сето некој што може би мати? Па значи има повеќе смерови на ФЕИТ, а она главна би рекол подобла на смеровите е на високострујни и нискострујни смерови. Високострујните смерови всушност повеќе се занимаваат со оној аспект за пренос производство на електрична енергија, обновливи извори на енергија кои што исто така се прилично тренди, како што се сол
соларна, од ветар, хидро и така натаму. И после имаме нискострујни смерови кои што мислам дека во последниве би рекол 15 до 20 години се прилично хит за едните студенти, а тоа се смерови во кои што всушност се изучуваат оние аспекти на телекомуникации, пред се информацијски технологии, софтверско инженерство, роботика, автоматика и така натаму. Така. Вие конкретно што предавате? Значи, јас сум професор од катедрата, односно институтот за телекомуникации. Значи, повеќе сум во оној дел од ICT, односно информацијски и комуникацијски технологии, телекомуникацијски мрежи, мобилни технологии и бежични комуникации. Така. Некаде сме скоро при крајот на овој разговор. Дали може би имате некој совет до оние средношколци кои што сакаат да се запишат на овој факултет? Секако, доколку еве некој се двоуми, што е она што би им дало предност во животот доколку студираат? Па вака, значи, прв совет е секогаш идните студенти, без разлика кој факултет ќе го одберат за студирање, секогаш да го следат она што нив им вродува на некој начин љубов кон некоја тематика или област од животот. Без разлика дали се тоа обштествени науки, дали е тоа технологија, секогаш мислам дека е она клучното да го учите и да го работите она што го сакате. Генерално, ако збориме за фејт, односно, онаа диплома електроинженер, мислам дека пред се ви дава една голема предност од тоа што лесно можете да најдете после тоа работа како во државата, така и надвор, но исто така добивате и добра едукација, еден би рекол така прилично солиден начин на размислување на лайфстайл кој што после тоа може да го користите во животот. Така. Професор, јас тука би сакала да ви се заблагодарам што бевте дел од Македонија денес. Сете ви посакувам многу успех во понатамошната работа и секако на сите оние кои што можеби се двоумат да се запишат на ФЕИ, да не се двоумат и да го направат тоа. Ви благодарам на поканата. Така. Ние продолжуваме понатаму, секако продолжение ќе ги погледнеме рекламите, а потоа се враќаме назад во студиото.